Се наоѓаме пред објектот музеј Леарница во Крушево, како што може да забележите на оваа мермерна плоча позади нас, пишува во оваа куќа била сместена тајната работилница за леење крушуми за илинденските востаници. Оваа леарница започнала со своја работа некаде пред почетокот неколку години на илинденското востание, а како објект музеј е отворена на 100 годишнината од подигнувањето на самото востание. Многу повеќе околу целата оваа приказна за отворањето на самата леарница, за подигнувањето на востанието, како таа функционирала и како потоа се отворил овој објект музеј, ќе ни каже кустосот во леарницата Глигор Ангелевски. Господин Ангелевски, како што кажав, ова е единствената сочувана леарница, иако ги имало неколку во тоа време за време на илинденското востание, кое што ние сегашните генерации имаме можност да погледнеме како функционирале тие објекти за време на предилинденскиот и за време на илинденскиот период. Значи, македонската борба за слобода и независност датирава уште од претходно, значи таа резултирала со многу бури и востанија, но како најзначајно се смета илинденското востание. Со формирањето на Македонската револуционерна организација од 1893 година, кај населението се повеќе и повеќе се јавуваат револуционерната идеја за сеопшто востание против окупаторот. Како што спомнавме, во Крушево имало неколку леарници, една од нив е оваа леарница, која што нарекувале тајна леарница, поради тоа што била маскирана како бојаджилница. Семејството кое што живеело во оваа леарница, Коста и Пашка Лапески, се занимавале со бојаджилук и кога се боеле тие јамболи или фулкати, се мешале заедно со оловото и тоа никогаш не било приметено од страна на османлиите. Затоа и надписот е тајна леарница. Значи бојата која што излегувала тука не можела да фрли никаков сомнеж дека станува збор за леење на олово, обработка на крушуми, туку станува збор за боење на јамболи и други работи кои што биле ткаени во тој период. Да, така. Ајде да погледнеме како изгледа самата леарница, она што најмногу би ги интересирало нашите гледачи. Се наоѓаме внатре во леарницата, како што може да се забележи, имаме тука голем број на оловни зрна, кои што се користеле тогаш за оружјето, куршуми, реденици. Имаме тука едно поголемо ѓуле, кое што најверојатно се користело за топчињата, клешти, чекани и сите оние потребни алати за да функционира овој објект. Така, значи може да се забележат повеќе предмети и материјали кои што им биле неопходни на познатите мајстори, Ставре Борија и Митка Манак, кои што се занимавале со тој процес на изработка на куршумите и мала поправка на оружјето. Како што спомнавме со отварањето на леарницата во 2003 година за 100 годишниот илинденско востание, во Крушево било донесено и црешовото топче. Тоа топче било изложено во музеот, во споменикот Илинден, Македониум, и повторно вратено во музеот, во воениот музеј во Истанбул, во Турција. Такви црешови топчиња се изработувале во Македонија, најмногу во Крушевскиот реон, но и во Бигорскиот манастир. И сега интересно било тоа што на една средба во куќата на Никола Карев, раководителот на леарницата, Никола Киров Мајски, го задолжува Цветко Стојчев да изработи едно такво црешово топче. Тој бил по потекло целото селце, таму имало изобилство на црешови дрвја, но при првата употреба на местноста гумење тоа распрскува. Затоа за прв кој што го изработил црешовото топче се смета Тодуборјар, кој што поставува железни обрачот по страните и тоа станува функционално и употребливо за време на илинденското востание. Околу самото дрво железни обрачи за да не се распрскува. Да биде постабилно и да биде функционално за време на востанието. Дали се знае бројката на тие црешови топчиња кои што били изработени во тој период? Бројката на црешовите топчиња не знаеме точната бројка на црешовите топчиња колку се направиле во тој период. Интересно е тоа што тие црешови топчиња биле полнети со ситни шајки, старо железо и барутни полнења, олово и така натаму.
тие исто така имали големо влијание за подигнување на моралот на самите востаници тука во Крушево. Да, тие биле одигрувале и главна улога во однос на моралот за борбата против османлиите, поради тоа што имале, да речеме, помоќно оружје во однос на тоа што го имале од претходно. Тука, како што кажав, имаме едно ѓуле. Дали тоа тие црешови топчиња или како една символика за оружјето што се употребувало во тој период? Да, тоа е символика. Може да се види дека ова е поголемо ѓуле, не е било користено во црешовите топчиња, може би некои помали ѓулиња, но ова ѓуле што тука гледаме не е било користено во тие црешови топчиња. Тука се и малечки оловни зрна, како што може да се забележи на камерата. Тие се употребувале за оружјето на нашите востаници тука и токму ваквите зрна се изработувале во ова леарница тука во Крушево. Да погледнеме како изгледал тој целиот процес на изработка на овие оловни зрна. Значи ова е делот на леарницата каде што е представено како се изработувале тие оловни зрна. Овде, како што може да се забележи, е еден голем мев кој што го разгорува огништето, каде што се топи оловото и потоа на оваа наковална се изработуваат тие малечки зрна. Да. Вака сега процесот на изработка на куршумите бил следен со тоа што оловото се збирало од покуќите, тоа олово се топело на огништето, а огништето се засилувало со помош на мевот. Истопеното олово се лиело во различни калапи, во зависност од големината на зрното, и кога тоа ќе се разладело, се спојувало со другите елементи од куршумот. Тој процес се нарекува лаборација. За да подоцна, капислата се става во чаурата, се посипува со барут и зрното се става на предниот дел од чаурата. Така се одвива тој процес на изработка на куршумите. Рековте го собирале од куќите оловото, значи секој донирал од тие оловни садови или предмети кои што ги имал дома за да може да се направат практично. Да, баш такви со помош на целото население се носеле тие оловни предмети во леарницата. Оти било тогаш немале тие доволни финанси и такви средства за да може да се купи олово за да може да се купи тоа олово. Значи тајно се носело тука, исто така и на тај начин се изнесувале тие куршуми од оваа леарница. Како се изнесувале, дали се знае? Сега интересен и доста ризичен бил начинот на разнесување на оружјето, поради тоа што жените го криеле оружјето или во своите носи или во штиците за леп кога пазареле. Така соодветно тоа бил доста ризичен начин за пренесување на оружјето низ градот, разнесување низ градот. За да не бидат проверени на страна на османлиската војска и потоа тие да бидат доставени до самите востаници каде што им биле потребни. Рековме неколку години пред востанието функционира ова. Да, неколку години пред востанието се формираат неколку вакви леарници, една од нив е и оваа леарница, како што кажавме, која била маскирана како бојаджилница. Дали се знае локацијата на останатите леарници кои што ги имало во Крушево, кои што се уништени со самото или во текот на самото Илинденско востание? Немам информација за другите останатите леарници каде биле, но околу 6-7 леарници биле во тој период. Кои што работеле за потребите на востаниците? Да, кои што работеле за потребите и може да се забележи дека одигрувале главна улога во снабдувањето на оружје, снабдувањето на куршуми и муниција за востаниците, односно биле главен центар за изработка на куршумите. А исто така, ова леарница одигрува голема улога и во ослободувањето на Крушево, заедно со другите активности, со што се формира и се ослободува Крушево од османлиите за време на Илинденското востание, се формира Крушевската република на чело со претседателот Никола Карев. Кратко траен период, но многу значаен за македонската историја. Се наоѓаме на вториот спрат, како што и претходно најавив. Прво што не пречакува е фотографијата на председателот на Крушевската република Никола Карев и моделот на пушка, познатата манлихерка, која што тој ја користел во тој период, а исто така имаме и еден револвер. Да.
меѓу спратот помеѓу двете кули на оваа леарница. Точно така, целта е да пречека главниот лик во тој историско, да речем, минато на Крушевската република, председателот Карев, и моделите на неговото оружје. Кога станува збор за оружјето, се работи за Манлихерот од австро-унгарско производство и Наган револверот, кој е често оружје на водачите или предводниците на оружените, да речем, формации на нашите комити. Секако, за да се направи еден вовет или преот од долниот дел кон горниот дел, во самата поставка се поставени неколку фотографии кои може да ги видиме на зидовите, каде што ќе видиме главните актери, повторно поврзани со Илинденското востание, каде што е Питу Гули, војводата од Мечкин Камен, неговите знаменосци и владата, преодната влада на Крушевската република, како и штабот, горскиот штаб на нашите револуционери. Како што кажавме, ова е едно преодно ниво, пред да стасаме до вториот дел, вториот спрат, каде што се поставени оружјата, кои што се користеле во тој период. Само да ве прашам, од каде се собирале овие оружја? Оружјата за време на ослободувањето на Крушево, формирањето на републиката, одбраната на републиката, па и сите пред и после тоа периоди е оружје кое се набавува делумно од наши работилници, од наши занатски произведувачи, но и од разновиден, што би рекле, шверц, тоест увоз од соседните држави, меѓу кои Грција, Бугарија, Србија и така натаму. Едноставно, ние не познаваме вооружување стандардно во тој период на нашите востаници, па оружјето се собира едноставно од каде ќе се најде. Па дури до периоди каде што, или моменти каде што оружје се одзема од самите османски војници, касарни, магацини и така натаму. Да погледнем. Да погледнем. Овој делот може би најинтересен за сите посетители, а тоа е оружјето. Како што можеме да забележиме, има голем број познати марки на пиштоли од тоа време, како што се Гасер моделите, Галан Шмид, Смит и Венсон, Сент Етиен и така натаму. Да. Дали сите овие оружја се употребувале за време на Илинденското востание? Па, дефинитивно поставката е направена со оригинални оружја кои се делумно поклонети од одредени граѓани на град и околината на Крушево, а делумно се од самата битка на Слива, од каде што подоцна се откопани, пронаоѓани и така натаму. Јас би сакал да кажам една мал вовет историјат во оружјето од периодот кој се употребувал во Османската империја, нивната војска, па секако и кај нашите револуционери. Имено негде од прилика од 13 година, па се до 15-та, 17-та година, ние имаме еден соевиден развој на оружјето општо во светот, нели? Па така и Османската империја, Османската војска се наоружува, а по тие насоки се наоружуваат и нашите борци. Имено најпрвичните оружја со кои располагаат се оружјата кои се на база на барутно полнење со зрно во цевката, а како материјал за испалување се користи каменот кремен или некогаш така наречените кременјачи. Ние ги разликуваме по тоа што подоцнежниот со современувањето на тој ударен дел на исврлањето на оружјето, на експлозијата на барутот е точно со каменот кремен кој предизвикува искра. Тоа се токму тие пиштоли позади вас. Може да го видиме во оваа витрина.
Генерално тука гледаме одредени пиштоли и делови од пушки. Според ова што го гледаме, ние гледаме дека тоа се турски оружја, меѓутоа самата форма ни покажува дека се од шпанско потекло, тоест шпански модели, сакав да кажам. Додека покрај нив постојат и француски модели, имаат разлика кај кундакот, во витканата рачка, во топчестиот дел долу и така натаму. Но, она што е генерално важно за сите, тоа е начинот како се поставува каменот кремен на штипката, се полни цевката со барутно полнење, најнапред се става зрно, секако зависно од калибарот на оружјето кое се користи, и после тоа со потегање на чкрапалото доаѓа до удар, правење на искра која го пали барутот и експлозија. Колку се стари овие кременјачи? Дефинитивно е периодот на 17 век од прилика, и ако по самото производство се надевам дека ќе имаме попрецизни податоци во иднина, бидејќи е во план изработка на каталог, кој точно ќе ги разоткрие и сите детали на секој од овие поединечни оружја. Иначе, што е интересно повторно кај овие оружја е дека немаат голема прецизност, но имаат убава моќ за блиски средби. Што не се оружја кои се употребуваат. Всушност и воените доктрини од тие периоди не нудат борби на големи далечини, него повеќето се блиски борби за поблизо контакт. Да, така да и тој е типот на оружјето што тоа му го дозволувало. Во меѓувреме овде кога ќе погледнеме на долниот дел, гледаме еден пиштол кој се вика, кој е занатско производство, се нарекува перкусионен пиштол. Тоест, веќе технологија која се заменува од ударот со камен кремен на користење на каписла. Тоа може да го видиме во другата изложбена витрина. Тоа се пушки, исто капислари. Точно така, тие се тие капислари, тие се тие перкусиони, да речеме, оружја кои ја имаат повторно истата функција, повторно истиот начин на полнење на барут, ставање зрно, користење на паласка, но овој пат наместо, рековме, камен кремен, се става каписла, се затегнува и тука веќе имаме многу поубава, поголема, како да речам, поголем процент на испалување на самите зрна. Сигурно имат и поголем домет. Апсолутно, и самите гледаме како се цевките доста долги. Многу е интересно ако приметите, посебно на вториот експонат, ќе приметите колку е цевката широка, тоест колку голем е калибарот, па често на поставуваните прашања дали се прецизни овие оружја, јас мислам дека ова оружје кога го погаѓал непријателот и во рамо, мислам дека е смртоносен исходот, бидејќи тоа е огромна рана, тоа е голема може кугла. да се забележи тука колку е волуменот на цевката. Капислите кои се користат ги носи комитата, ќе речеме, нели, ги носи во така наречени капислари, кутивчина во кои се чуваат каписли, кои ќе ги видиме во другата изложбена витрина. Понатаму одиме на еден дел на оружја каде што може да се видат оние занатски оружја кои делумно потекнуваат и точно од оваа леарница. Занатко значи тука произведено, Точно така. Самите занаетчи кои што се занимавале со Точно производство на така. Тука би подлекол дека Македонија е позната занаетчиска земја каде што се изработува оружјето уште од многу поодамна. Познати ни се имињата Тетовка, тоа е пушката која се произведува во Тетово. Познати ни се доста оружја кои се произведуваат во Дебар, во Скопје, па и во работилниците во Крушево. Ако во типот на овие кои претходно ги спомнав, постојат малце посилни изработки или изработки, ајде би рекол, од А до Ш, овде веќе имаме моделирање, тоест модифицирање на одредени други оружја. Или од пиштол
за да стани пушка. Се додава кундак, се додава подолга цевка, али се користи делумно делот на пиштолот каде што треба да се случи тоа испалување и тие механизми. Познатата мајсторска дејност на македонците за производство на оружје не препознава дури во пошироките балкански територии, посебно со самите гравури на оружјето кои тие ги вметнуваат од типот на слоганот слобода или смрт и така натаму, што колку што делува препознатливо, толку делува и како еден кураж во самата борба. Значи си оставаат свој печат на Така, историте. точно така. Додека вредно е да се спомне, она што го рековме на самиот почеток, при набавката на оружје се користат оружја кои во тој момент во европските делови се доста користени, фабрики кои работат стварно, како да речам, го следат трендот на осовременување на оружјето, како што е Унгарија, Австро-Унгарија, Франција и така натаму. Тука може да забележиме дури и од Америка имаме како што е Винчестер, познатата пушка. Познатата Винчестер, исто како што кажавте Смит и Вејсон кај револверите, едноставно многу пари се дадени од нашите граѓани. Еве малце да се изразам поетски дека многу пари од свадбени поклони се дадени за оружје. Многу луѓе го завршиле животот маченички по затвори, чувајќи го тоа оружје, набавувајќи го тоа оружје. Едноставно, народот го набавувал тоа оружје. Тоа не било оружје кое се набавува, како да кажам, од одредени фондови, нели? Не постојат фондови. Да, помалку стихино се набавува. Точно така да имаме многу оружје кое се носи индивидуално. Го донесол човекот, донесол фамилиарно, па почнала набавката да се брани себе и семејството, па тоа прераснува заминувајќи кај комитите, носејќи го и своето оружје. Секако разновидни исплетени приказни кои се стварно мачни, тешки и најважно се херојски во врска со тоа оружје. Ова витрина овде може да го видиме повторно тоа така речи тогашно модерно оружје. Се работи за типот на пушки Маузер, кои е во редовна употреба и редовна обскрбеност на турската војска, тоест османската војска. Но дел од ова оружје, како што кажавме, пошто е од редовите на востаниците, тоа подразбира дека токму тоа оружје е или украдено од нивните магацини или од нивните општо војници кои биле пресретнувани, нели, по патиштата, па крадено оружјето. Но самите битки, самите борби и самото наоружување на нашите востаници не се сведува само на огнострелното оружје, кое досега го гледаме. Редовно се користи и ладното оружје, во смисол на ножевите, јатаганите, сабјите и така натаму. Тие ги имаме во овој дел тука. Баш тука во тој дел, во таа мала витрина може да приметиме неколку такви предмети. И тука би сакал да го одвоиме тоа оружје, бидејќи навидом имам доста мислења дека се што е така малце подолго, па сето тоа е сабја. Не, значи сето тоа оружје има своји карактеристики, своји специфики, своји намени и оние кои тоа го користат. Најкористени овде имаме кинџи и јатагани. Значи се работи посебно кога станува збор за кинџите, тоа е она подолго ладно оружје за виткано. Сега може тука да најдеме повеќе типови повеќе начини на виткање на кинџата, зависно од која е намената. Бидејќи во самата борба имаме намена на ладно оружје, пошто е во борба од блиску, имаме намена на убодна, тоест да се набоди непријателот, противникот или кој да е, а има и одсечна, каде што се одсекува, која се користи кај коњаници, кај такви јуришни, да речам,
потреби. Има еден предмет овде кога гледаме, доста интересен, кој нема врска со оружјето, не е убаво да се објасни, тоа е овај предмет тука, тоа е мастилница со перодршка, имено тоа е оној предмет со кој нашите востаници кореспондираат со штабовите, со дел од населението, нели пишувајќи ги тие писма, баш точно со тој предмет кој го имаме во автентична форма. Затоа што и самото перо е исто така оружје. Некоја Точно. символика може би има. Точно. Точно би се надоврзал, ете видете го тој нож. Значи тоа не е некој толку специфичен нож кој би бил изработен баш специфично или што сакам да кажам. Сакам да кажам и да наведам дека се што можело да биде предмет кој ќе убива, го користеле нашите востаници. А и во формулацијата на поимот оружје е всушност формулирано секој предмет кој може да нанеси одредена рана на другиот човек. Така да доста ножеви од нивните кујни би рекол, кои се користеле дома, ги користеле и во борбите против османската војска. Дали се знае колку точно оружје имало тука во Крушево за време на Илинденското востание? Во бројка на пиштоли, пушки? Ако земиме некаква анализа да правиме, и ако ние знаеме дека сега ако оставиме како репер Илинденското востание, па ставиме дека имаме околу 1400 востаници, може најповеќе што може да кажеме дека се 1400 пушки и можеби ајде на пола кажано револвери, пиштоли. Секако ножевите се најзастапени, како што кажав, секој носел нешто свое од нож. Додека нашиот капацитет на овој музеј поседува негде околу 200 парчина на оружје, предмети од оружјето и така натаму, што го прави еден од најбогатите музеи на оружје во Македонија.